Трагата на зајди сонцето, меѓу ризовите полиња. Полека се гасне денот, а оживува ноќта во градчето кое зиме е кочан ладно, но по душа секогаш топло. Кочани во јануари мириса и на снег, и на цимет, затоа што лежи на најдоброто зрно орис и под млечниот јорган на пониква. Меѓу двете белини се лизга нашата нова приказна, заедно со везот по клавишите на инструментот, кој собира и растегнува песна. Пријателите се како снеголки, секој е посебен. Мојот денешен домакин е мој голем пријател. За него велат дека е голем музичар. Впрочем, не е голем, тој е најголем. Многу ми му симнуваат капа, а други го нарекуваат маестро. Денес дојдовме на гости кај маестро Сашко Велков. Драго ми е што конечно се гледаме во живо после колку време? После долго време. Коронава не уништи. Па само 2 години од тоа, значи можеби пред тоа некој крај 2-3 години сигурно има, да. И мене ми е мило што сте еве вака гости во, да не кажам, во моето родно место, во местото кај што живеам. Инаку јас не знам дали знаеш, јас сум роден во Штип. Немаше тука болница? Не. Не, имаше болница, дали сум бил вака успат, не знам да ти кажам. Сум се родил таму и право во Кочани. Што е поентата, што е била, не знам. Значи, ама пак си тука. Тука сум, тука, да. Тука си, тука си. Многу ми е драго што сменелиете во твојот, ќе речам, ајде, роден град, да. А особено ми е драго што ќе откриеме за тебе многу работи, бидејќи публиката е желна да слушне нешто за тебе. За тебе, нели, има еден куп комплименти и пофални зборови, меѓутоа многу малку информација. Ако не ми веруваш, еве веднаш ќе ти докажам. Да видам, значи морав да се послушам телефонот. Ти верувам, но и не. Еве види што пишува на еден форум од соседството. Сашко Велков, родом од Кочани, Македонија. Победник на прва Република во Сокобања во 90-тата. Македонија изродила многу големи музичари, а меѓу нив е и Сашко Велков. Додека некој да напише повеќе информации за него, еве пар линки. Значи, Сашко, да, бидејќи никој не пишува ништо. Мислам дека го прочитав тоа, да. Е, сега ние ќе раскажеме. Ти рече ке ме пречекаш на едно место кое што за тебе е значајно. Зошто ме пречека овде? Да почнеме со откривање на информации за тебе. Токму овде, како да кажам, може би точно во овој дел кај што е Стакленикот, значи тоа е за мене една многу важна, нели, информација. И тогаш како јас, само што за чекори во музичките води, како дете, јас сум имал, мислам дека почнав да свирам
во мојата 6-7 година. Прв инструмент, еве сега, да не се изненадиш, ке ти кажам, не ми беше хармониката, ми беа ударалките, односно тарабука. Имав една земјена тарабука, татко ми ја купи. Така што уште на тие години јас сум покажал некој талент и кога, не знам дали се сеќаваш, во некаде околу 5 часот наутро, значи, Радио Скопје пуштаа така некои македонски песни, па имаше и тогаш слушавме од Кочо Петровски, па и од Стево Теодосиевски, Орце, јас уште тогаш сум почнал да тропам дали на маса, дали на прозор. И ти викам, значи, ама баш така да ти кажам, и татко ми од тогаш, чеки, значи, нешто има во ова дете, и така. Првиот инструмент, значи, моје тарабуката, после тоа хармониката, и како што ти рече, ово е местото кај што јас прв пат го запознав Стево Теодосиевски, односно, значи, Стево и Есма ансамбл Теодосиевски. Тие беа тоа, мислам дека тоа беше 80-тите години, јас сум имал, значи, некаде 9-10 неполни години, ги запознав овде, а тие инаку беа, значи, ова е по новата куќа, како што имам информација дека позади оваа куќа они имале 68 година се направила ова, значи тие и Стево Теодосиевски, значи, живе токму овде на оваа место. Се запознаваме и ние, знам дека тогаш после 2-3 дена ни дојде на гости и ајде да го слушам, значи татко ми се ангажираше околу мене многу, мислам, му бев слаба точка и се сеќавам и на зборовите тука кога се видоа, вика Батестево, значи сепак беше постарио, Батестево, вика, имам дете, вика, значи, син мал, еве, запознај го, вика, и сакам да дојдеш, вика, на гости да го слушнеш таленте, како што зборуват, нели, сите овде луѓето, е, Сашко, значи, татко ми се викаше Боцо, значи, голем талент, го бива детето, свири и така натаму. И така што тој откри дека има нешто во мене, знам дека јас е на негова композиција, но собор скоро така ми останам уште во тоа време, го свирам и до ден денес да ти кажам, а ова е една интересна анекдота. Интонацијата, тоналитетот на орото беше во Хамово. Музичарите знаат што е, како е тоа. Како не, ја знам. А, значи, знаеш. А знаеш тогаш учевме, нели, на ова касетки, овие касетофони имаме, знаеш? И тоа, значи, вртело малку побавно, поспоро, и интонацијата од Хамол во бемол. Бемол е, нели, црна дирка и тука е многу потешко за свирење. А јас да ти кажам, да не бидам сега смешен, некој сега да ми каже, ај, отсвири го во бемол, да ти кажам, мислам дека нема да можам. Ама тогаш го отвира. Тогаш, зор, значи, што не бри, зор, јас во бемол, и кога Стево, знаеш, гледа кај го свирам, па вика, зошто таму, значи, таму е, вика, потешко многу. Па викам, од таму ми дава, јас, знаеш, одма, ја барам касетата, пуштам плей, еве, викам, тука е. И он, да, вика, браво, знаеш, супер, така. Тука си, од ова мало овде, да? Еве, какви спомени ти се будат? Да ти кажам, спомени, милиони спомени, како? Еве, например, во тој правец која ќе погледнеш таму, од кафејаната Пролет се гледаше по-добро, таму беше нашата стара куќа. Ова овде со качето е стришенско мало, едно во меѓу постарите мала во Кочани, после таму до Клевец или площадот ни е таму. И како да ти кажам, на секоја страна, кај да погледнам, ја мислам дека, верувајте, имам спомени и случки. Значи, Бели Мугри е, нели, домот на културата, или киното се сеќавам, значи, како деца, тука библиотека имавме овде. Каде одеше повеќе, во библиотека или во кино? Во кино се одев повеќе, кога ќе ни пуштија филмот Брусли, бев пресреќен. И кога ќе излегнеме од тука и само, знаеш, карате и немаш, и до дома, значи, се тепавме како деца. Е, тоа ќе те прашам, дали беше мирен или... Не, си бев мирен да ти кажам, но и не. И така, зависи кога како. Знам да ова со качето да ти кажам, до ден денес ми е интересно, инако да ти кажам, јас имам обичај. Повеќето, значи, си правам прошетка на вечер, пошто сега сум веќе малку подалеко живам од овде, и ќе се оставам колата овде кај пошта, си правам еден круг овака и да ти кажам, Стришанското мало ми е едно така уште од најмилите и тоа сокаче уште да ти кажам, нели, има овакви коцки. Аха, калдрма. И калдрма, да, и да ти кажам, знаеш што, многу ми е мило, кукичките овие стари, така да ти кажам, обожавам да гледам таква гледка, ме враќа, знаеш, малку... Си вадеш инспирација? Па да, знаеш дека си вадам, да, и ми е убаво.
Имаш ли време да бидеш дете? Затоа што, нели, кога некој дете ќе почне да свири сериозно инструмент, многу малку време има за... Еве ти рака за прашањето. Нели? Да, убаво прашање. Го враќам филмот многу, многу. Го враќам од време на време назад, да ти кажам, значи, јас детство немав. И тоа е точно, затоа ти дадов рака. А може би многу од луѓето не го знаат, тоа значи, сега не дека не го знаат, голема жртва е, значи, не зборам само музиката, нели, да уметноста е и спортот тука да не набројувам. Како и да е, значи, мене ми е навистина криво кога моите другари, нели, ќе иде на фудбал, на некаде да кажеме на летување и така натаму. Јас бев тој кој, значи, хармониката до мене, вежбање по 5-6 сати, ајде спремање тогаш на надпевари, кога се врати веќе од Белград, кај Стево и Есма, и сега да ти кажам, многу пати го враќам филмот на назад, дека ние детство немавме. Ама... И затоа сега, знаеш, покрај нашите деца, веќе моите се големи, да ти кажам, и се навраќам на тоа време, и некој пат, знаеш, ми се смеат, вика, тато, како дете си, и си вика му, знаеш, у памет, јас море да знаете дека така е, која детство нема. Може детство немаше, ама гарант за први мај си бил главен. Ти викаа сите, ајде Сашко свири, а? Ајде Сашко свири, за први мај, да. За други празници. На скарата додека се врти. Oh. Кажи ми, ќе ме прошеташ ли малку по сокачот? Не, убаво ми овде покрај река, смрзнав. Ајде. Кочани има интересна приказна за името, но и околните села се надоврзале со своите имиња да дефинираат еден регион кој е плоден. Зрновци, оризари, бели, овде имињата на селата го асоцираат оризот околу градот, кој етимолошки упатува на кочаните, но има интересна легенда за неговото потекло. Јунакот кој го донел и вдомил оризот се вика како ако не Кочо. Печалбар, и тоа замислете во Кина. Кога се вратил во родниот крај, тој решил да го донесе белото злато, за кое се надевал дека ќе успее во плодното поле, подхрането со геотермални води и добра клима. Но не очекувал дека ќе најде на проблем околу пренесувањето на семето, тогаш од царство во царство. Во последен миг се сетил дека може да го скрие во гуските, кои не биле забранети. И успеал. Понатаму нема да бидеме експлицитни, да речеме дека ги решил гуските и го ослободил оризот, кој успеал да вирее. И повеќе од тоа, еве денес, без разлика кој го донел и како пркнал врз оваа источна почва, тој стана дел од најдоброто од Македонија. И сутлијашот ни остана од Турско, но посладок е нашиот, затоа што е од кочански ориз. Но она што е непроценливо, е глетката која вреди милион, врз полињата под кои се рои зрнестото злато, онаа која патува на оризовите полиња. Сашко, ме донесе на едно место, барем топло е овде. Да. Кажи ми, зашто го избравме токму Амор? Амор, токму ова место го избравме, затоа предпоставам дека си гладни и сакам да јадеш. Добро. Воедно да јадеме, мислам, сите заедно, да наздравиме, да се кцнеме. Така викат овде во Кочане, се кцнеме, тоа е тоа. Аха. Инаку мислам дека тоа може потекнува од едно наше популарно село Грдовци. И кога ќе дое време се кцне, викат, ајде градовјани, демек, сеја, не знам зошто е тоа така, може они знаат да се кцнеме. Значи, неколку у текот на вечерта, ако повеќе пати наздравуваме, и така останало, така ја знам. А зошто е така, викат, ајде градовјани, демек, само они го прават тоа, не знам зошто е така. Еве, ние ќе се кцнеме сега, ајде. Сеја сме како Грдовци, на здравие.
Немате прашувам нели околу трпезава се гледа дека имаме доста за се гледа дека е ова да, инаку, да, не сум многу адекватен да објаснам што е како е, мада гледам дека ова ме потсеќа на бадни вечер, така што и нашата трапеза е вака слична. Инаку да ти кажам, нели скоро празникот беше и феноменално беше, морам да ја пофалам мајка ми, таа е задолжена за сето ова и многу убаво сука да ти кажам. Кажи ми, кај се падна паричката? Паричката токму во незе, е тоа е интересно, еве баба Зора или мајка ми, да ја поздравам и да ти кажам, мислам дека не се лажам, ми рече дека после не знам колку години кај неја прв пат се паѓа. Валјда е тоа после 20-30 години. Значи ја викам, мамо, кај тебе, значи не, се нема паднато? Не бе, вика синко, сега прв пат. Ајде викам, нека е заарно. Е па нека е жива и здрава баба Зора, реча? Да, баба Зора. Еве поздрав до неја, ке се кцнеме ние сега за баба Зора. Грдовјани, да. Неки ја со среќа паричката. Е сега јас, значи, пред нели да кај застанавме се? Да, пред да се опуштиме многу малку да те вратам на оној посериозниот дел од разговорот. Не бешам слободно враќа додека можеш. Е па затоа да. Што оди на напред? Веќе нема да биде сериозно, да, нема да биде сериозно, затоа ќе се вратам онаму каде што застанавме на ладното надвор. На ладното, уште ми е ладно да ти кажам. Кочан, затоа Кочани се вика Кочани. Кочан ладно. После да, Кочан ладно, да. После ќе ме тераш да свирам, а не знам како ќе свирам. Е па ќе таман ќе те загреам во ова. Ти триги на тета, ако треба и малце хухи. Армониката е инструмент кој што некако вака делува, ќе речам, не страшно, меѓутоа делува тешко, делува моќно. Ја споменавме онаа снимка во која што нели, ти си 10 годишно дете, да, со да. Толков инструмент. Како успеваше да ја издржиш, нели, таа тежина, како успеа воопшто да го совладаш тој инструмент? Да ти кажам сами, да, као што ти, нели, ти дадо фрака за едно прашање таму, исто и сега би ти дал рака, значи да не претерам. Јас многу пати се навраќам на тие моменти, пошто јас знам, значи јас не сум да кажам како некои мои колеги, значи нели малку се вака и по снежни, по крупни изгледа. Так. Јас да ти кажам и мојата конструкција со таа хармоника на тие години, баш во тоа време да ти кажам, имаше период, јас кај ни бев некаде 2 до 2,5 години. Јас се сеќавам да ти кажам, во тоа време имаше период, некои од тие места да ти кажам, ги паметам, тие помали Смедерево, Ковин, некои дали селца ли од тие, помали, Јабука, Панчево е веќе нели град. Да ти кажам, ние имавме во една недела по 5-6 концерти овака узастопно, значи без престан за ова цела недела. Так. Да кажеме, тоа имаше период, ја мислам дека ние не бевме прибрани или идевме само до Белград, место на Белград, Белград, на спиење, значи и концерт утре, други ден и така натаму. Да ти кажам, таа тежина, јас многу пати се прашав, денеска малку страдам од половината. Е, тоа ќе те прашав тоа со спондилозава, до кај си? Не бе, да ти кажам, тоа било, може би е било, да не кажам, неподносливо. На сепак јас тој период, таму која бев кајнив, ја имав една помала хармоника. Потоа знам дека Стево ми купи некоја од Италија, многу убава хармоника до денес, не запамтив кој бренд беше, името како и беше. Но сепак беше хармоника во оваа димензија, она најголемата стандардна со 41 дирка, 120 баса. Како и да е, ние збориме за тежина некаде од над 10,5 килограми. Тоа е, навистина ти кажам, е огромна тежина за некој си дете од 10 години и да ти кажам, од тогаш мислам дека тоа, знаеш како ти е половинката раскаше тоа младо, тоа све компресија све набивало. И да ти кажам, може би беше... Ама како викаат, ситно динамитно, ама како свириш да тоа... Ама да ти кажам, неподносливо, но знаеш што? Тоа учење, тој е напредок, тоа вежбање, сите тие работи, да ти кажам, мислам дека сум немал време да помислам на тежината. Грандпек, грандиозно добар и неповторлив вкус на вашата трпеза. Смрзната, домашна вртена паница од Грандпек. Во два вкуса, одбери сирење или спанак, одмрзни печи и наврати се кон традицијата. Нови семени спомени со Грандпек. Здраво! Ко готво стално имам некоја дилема. Риба или месо, ребро или кубаса, а најтешки ми се јајцата.
Омлет или хеменекс, на око или кегана, а бе цело време или-или. Едино, неам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер. Од и оне и масло и зејтин. Стално имам некоја дилема. Абе, цело време или-или. Едино, неам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер. Од и оне и масло и зејтин. Тука нема или-или. Само бисер, најубавиот украс за секоја манџа и салата. Нели, не си многу висок, предпоставувам дека и висината била некаков проблем, затоа што нели горниот дел од армониката ти доаѓа буквално до браната. Нешто во тоа, како да. Како успеваше да ја растегнеш? Имаше ли помош од некого? Најтешко е, значи, армониката, стартот и почетокот да се свири и да се растега. Значи, тоа е и кај мене беше истиот проблем и јас додека бев мал, знаеш, интересно, прво, татко ми ќе ја земеше армониката на него и јас тука само со рака, нели? Свиревме, учевме, а да ти кажам, тој не беше хармоникаш, ама некој беше, како да кажам, многу музикален, надарен со музика, и првите мои песни, мене, еве, тоа е, мислам, еден интересен податок, што ми се од него, а замисли на која база и на кој начин. Значи, он си беше музикален и сега ќе почеше пример, ајде овака, ајде бегаме, молива, тоа ми беше моја прва песна, па Лажи, лажи, вере, едно мало е моме, со тие песнички, да ти кажам. Повеќето од нас почнуваат со тие. Значи, он сега, значи, не со текст, текстуално, него да кажеме онака. Мелодијата ќе ти е така. Мелодиски со на-на-на-на и сега, на-на-на-на-на-на-на и сега, да ти кажам како, поима, јас се сеќавам онака во магла, ајде, бараме од кој тон. Али како да ти кажам, нели почетокот све на бели дирки. И добро, таа песничка, мислам, веројатно ја знаат повеќето од нас, е со само 4 дирки, 4 тонови. Ја не знам на кој начин тој почнал од нотата до од се. И така тарара, и ајде, бараме, не знам како сме нашле, а да ти кажам, јас се сеќам дека и он ја свиреше. Значи, тоа ми е од него првите почетоци учење, све со тоа на-на-на-на-на, јако. Ја погрешам некаде, пример, еве, сум ја учел од него, например, зошто си ме мајко, и сега, значи, он пе, та-на-на-на-на-на, и јас, та-барам, па-па-па-па, и сега погрешеш некој тон тука, та-ра-ра, некој друг тон, и знаеш, така на тој начин, ти викамо не беше хармоникаш, али некој имаш некоја дарба за музика, така беа моите почетоци и ќе се сменевме да кажеме он па ќе ми ја даде мене, а тој од левата страна од кај мене, па тој ќе растегне, да. Па јас ќе свирам. Тоа се приказки да ти кажам. Чеки, морам да се прашам сега нешто. Кажи ми, не се заборава. Како знаеше дека на пример, еве кажуваш, нели си свирал и како знаеше кога ќе сгрешиш? Јас на пример кога пеам, мислам дека пеам совршено и дека е безгрешно. Да ти кажам, како го слушате тоа? Значи мистерија ми е. Па тоа е она некоја музикално, за ти кажам сега, не знам во моментот точно. Не знаш како да го објасниш. Да, така. Да, не, не, тоа е феномен, пази. Така. Што викаш, мислам, баш убаво прашање на место, значи не знаеш да свириш, ја бараш мелодијата по на-на-на-на по тонови, а едноставно што викаш, ако погрешиш тон, ти знаеш кај грешиш. Да, затоа што ти реално си бил самоук, значи, на почеток, кога си земал инструмент. Да, значи, доста интересно прашање, да ти кажа, како знаеш дека... едноставно, као, да не знам како да објаснам. Ако се осврнеме на она што во Кочани е светско, а наше, тогаш имаме со што да се гордееме. Европа е во Кочани, но и Кочани во неа, токму преку матицата на печатот, печатницата Европа 92. Таа ја најавува индустријата на влезот во градот и неговиот капацитет да поседува бренд кога е во прашање највисокиот квалитет, со 30 годишна традиција зад себе. Овие сите белини се атрибути на ова бело место, снегот, оризот,
па и хартијата која почнува во технолошкиот процес како табула раза, а излегува со писмо, слика, збор. Во рацете на кочанската Европа е образованието, опипливиот спомен, таа го чува мирисот на тазе хартија и свеж принт, на табак, оној специфичен мирис кој го издаваат буквите и бројките врз елегантниот лист, кој патува и собира информации, бои, подава инструкции, задава задачи. Првиот предизвик на оваа фабрика е линијата за печатење на компјутерски формулари во 1990 година. Следејќи ги современите трендови на печатарската индустрија и последниот збор на модерната технологија. Овој крвоток на хартија која кружи и циркулира во производствениот круг, подновен со модерни машини кои сечат, ролаат, печатат беспрекорно точно, токму заради високиот квалитет го зема приматот во оваа индустрија, станувајќи срце на балканскиот печат. Тоа се должи и на изборот на високо квалификуван менаџерски тим кој покажува одлична оперативност и лидерски потенцијал, каква што и оваа првенка меѓу печатниците, која се докажа и по својата општествена одговорност, ориентирана кон младината и иднината. Клучот на успехот е иновативност, флексибилност, швајцарска прецизност и фокус кон желбите и потребите на клиентите, кои знаат дека онаа Европа која е репер за квалитет може да ја најдат и овде, во истокот на Македонија. Огин. Човечко око незаситно, така? Ненаситно, така? Ненаситно. Е сега, и човечко уво секогаш така да слушне нешто убаво. Добро. Значи, сега, некако не знам да јадеме, да се кцнеме, а да не слушнеме нешто убаво. Ќе слушнеме, да. Значи, сега да ти кажам. Имам бакше спремено, не знам, ако ме каравте дали имам или не, е спремено. Ама знаеш како? Ќе земам сега, нека видат и ќе ти го вратам после. Така ли? А картичка примаш? Може. Е, па не го знаеш, имаше него фига на карма. Имаше, па затоа се шего. Ама вака, пред, нели, да отвириме нешто, може би, не знам, по-сериозно. Ово, јас морам да те тестирам, кажи, дали ја паметиш првата отсвирена мелодија. Е, првата, таа ќе ми ја свириш. Таа ќе си ја отсвирам и да ти кажам, тоа баш као од срце ќе си ја отсвирам и ќе гледам да доближам како било тогаш. Е, така. И така ќе ја свирам, да знаеш. Ајде. Ајде. А знаеш што правев таму за време на снимката? Не. Цело време вака се смеев некој. И на ова место, тука не кај што има стоп. Знаеш што правев? Значи, браво, како си ја запаметил снимката? Не, како, значи, ја кинеш оригинал. Не, дај се, го враѓам филмот додека свирам и не, моментално според да направиме. Снимка ми е во глава. Сега ми се, значи, те гледам вака како свириш и како ја вака ја развлекуваш армоникава, значи шарлантно, нели? Да, сега веќе гледаш, не ми треба помош, нели? Е, па не ти треба, сега не морам јас тука да држам да развлекувам. Ја можам само, нели, околу бакшиша, многу ме интересира, нели хармониката секогаш... Те интересира, како стои е, така, лиши, нели, хармоникашот е у некој што, да речеме, е историјот играч од оркестарот, оди напред и така, собија. Добро, да, собувачите сме заедно, така, да. Која е најголемата боја што заставала овде? Па има од овие, сега, чекај, во наши валути збориме или странски валути? Е, па... Има во странски, овие лилјаковките беа така, со петка напред. Mm-hmm, симпатични, да. Тие се, да. Убави, да. Имаше. Мислам дека само дека имале овде 4 такви. Mm-hmm.
да не испане се ова фалба или е ок? Не, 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 јас знам дека овде во Амор настапуваш често, кажи ми денојве си да дојдам да чувствам да не ти паднат да ги причувам. Не, да ти кажам, знаеш што, пошто сега е малку овие две години е како криза со корона. Сакам да дојдеш и да оставиш нешто, пошто некако слабо ни оди. А ја ли да оставам? Ја мислам да ги чувам. Ти си делиме. Ништо, ако не, да, нешто ке... Сакав успад, нели? А, да отвириш друго нешто, ајде. Да, бе, од тој калибар и после тоа знам дека учев... Лажи, лажи, вере. Немо само да пееш, сакам да свирам. Не, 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 никако. Значи свири си и јас еве значи, вака готово. Еве ти еден припев, нели припев знаеш што е, значи увод почетокот пред да почне песната. Како не? Овој припев. Јас има не знам што е. Времето на татко ми, а не знам да ти кажам до ден денес ја го свирам некаде на други места. Сега да не испане као да не го знаат, а да ти кажам од кај му на него бил, ја не знам. Затоа ќе го отсвирам тој припев. А се сеќавам на припевот. И песната значи Лажи вере. Убав припев, а јас не знам од кај е. Иде песна. На племек. Под Кочанско се сметаат сите населени места во Кочанската котлина од двете страни на Брегалница, кои подпаѓаат под општините Кочани, Чешиново, Облешево и Зрновци, како и селата на јужната падина на Осоговските планини. Северно од Кочани е Пониква. Зимската убавица која полека прераснува во атрактивен центар за скијање и рекреација, воедно воздушна бања и енергетска бомба во сите 4 годишни времиња. Кочани не е цело без својата Пониква и обратно, од секогаш. А железничката станица во источниот дел на Македонија, на пругата Велес-Кочани, е последната и воедно наисточната железничка станица во Македонија. Денеска пругите се обраснати со трева, останале како благ спомен на Титовото време, кога беше главен транспорт и гордост на Македонија, позната по најубавите железнички станици. Нема некој кој не ја слушнал познатата изрека «Иде возот од Кочани, носи деца» и така натаму. Локален мајтап, преку кој ете остана барем да живее приказната за некогашната развиена железница, денес рудиментирана на едва и витални фрагменти. Спомените на Слободарското и модерно Кочани ги чуваат и боите на Чемерски, абстрахирани на ридот Локубија, во шарениот споменички комплекс на Слободата, изграден во чест на паднатите борци од Илинден до Ноп. Енергијата на ова ремек дело најдобро оди со зборовите. Да се биде слободен не значи само да се ослободите од синџирите, туку да живеете на начин што ја почитува и вреднува слободата на другите. Нелсон Мандела. Хармониката е инструмент кој што се нашол во материјалите на многу врвни музички имиња. Па дури не знам Стоунси, Битлси во своите нели студиски материјали вклучиле хармониката како инструмент. Кај нас повеќе се мисли дека хармониката е инструмент кој што треба да биде вклучен во народни и да речам етно проекти. Е така. Колку значи овие други музичари се спремни да и желни да експериментираат со овој инструмент. Јас се надевам дека ќе биде многу позастапена, значи во идно време така што
се запоставува малку дека нели хармониката е нели велат кај Србите ако се чува вика домашен инструмент, значи во секоја куќа вика има хармоника. А кај нас не е можеби до тоа ниво дошло, но јас се надевам дека ќе биде веќе вклучена во други проекти во други жанрови, така што веќе зазема секако со текот на времето поголем залет, така што еве јас ќе ти кажам, имаше тука кај нас еден кафе бар во центар и да ти кажам со во ова сеа што ти зборуваш, во тој концепт јас свирев со една рок група. И да ти кажам, настапувавме овде во Кочани, беше многу интересно. Мислам дека има повеќе од 10 години. Значи, тие беа строго рокери и тоа многу добри дечки, ти кажам. Да кажеме некој шаблон, например, да не зборам, ќе ти погледам. Ајде. Че... Пример. И сега, значи, ќе иде некој шаблон. И сега веќе, значи, си имаш шаблон на хармоне и си импровизирани, аз значи. Сега ти кажам дека интересно е, ние пробавме уште тогаш, јас ти зборувам, значи, 10 години назад, дека практикувавме и, значи, имаше зелено светло и да ти кажам, имаше интерес и беше интересно. И, значи, пази, јас цела вечер не буквално, него еден или час, два, јас се импровизирам со ним заедно ваков стил на музицирање. Значи, малку необично, а да ти кажам, имаше интерес и како и да, ја мислам дека ќе успееме во тоа да продре хармониката и во тој одел, значи, за да се прошири и стилот и жанровите. Да не останеме само со, нели... Слава македонска. Е, сега, мене ова толку бува ми мириса, значи мора да пробаме нешто, па гладна сум, цел ден ме уте по четање по Кочани, се измрзнавме. Сакаш уше една песничка кратка да ти направам пред да јадеш и ќе ми кажеш дали е добра, кажи. Ајде, добро, ајде, оцири па ќе ти кажам, јас имам една задача за тебе, ајде. Пази сега, слушай ова. Али е романтично многу. Како ми, драга, испеци? Пази во жес верзија. Ама ја поголи. Нели? Е, сега, види, пошто гледам, мислам, пошто бидејќи гледам дека, нели, добро ги владеш тимиве, треба да каснеме па да одиме на скијање. Прифатено, готово. Чекај, ни треба планина. Ама, треба планина, јас македонска песна со планина, не знам, хајде му планина. Е, па да се кацнеме и одиме. Сашко, јас малце бев на скијање, не се одборив многу, за тебе не знам. И јас бев. Се сеќавам, јас сега мислам, вака, пошто е топличко, као да сме спремни од снегот и од скијањето, си ми кажеш на од тебе, мислам као да сме спремни сега да одиме на кај Берово, под дрва да ти кажам. А, не, сега, ќе одиме на скијање сега пак, пак одиме, добро. Затоа, нели, и се спремивме вака, прво пиеме едно кафенце, ми рече дека ова овдека е, нели, да речам, централното место во Кочани. Централното, кај сакаш и тука е нашето седиште за одмор, за кафе,
Да ти кажам, јас сега во последно време малку бегам и по настрана, и него да ти кажам, јас овде бев како преплатен, да ти кажам. Кога беше малку потопо, имам и фонтани, овде можеш и да се истушираш. Не, види, како не, вчера ликовме во Кочани Кочан, денеска во Кочани топло. Топло, тоа е се чудо. Ама важно е сега пиеме едно кафенце и одиме горе на Пониква. Апсолутно да. Спремни сме за скијање. Јас ќе скијам, за тебе не знам, ти ќе свириш. Види кој што се знае. Кој што кој зашто е, нели? Кажи ми како ти почнува еден ден? Нели, претпоставувам кога имаш свирки, знаеш да заглавиш и до доцна. Како, имаш ли некој утрински ритуал, не знам, кафенце, сокче може би, храна? Обавезно без тоа, ама кај мене тоа, да ти кажам, малку подолго трае. Или некој сега, може некој од моите колеги, станува, пие кафе, знаеш, и да кажам, функционира одма. Кај мене, да ти кажам, тоа е многу, некој, не знам дали така е јас, така ми е убаво, по-споро, магу, знаеш, лагано. На тенане? На тенане. Кафе обавезно, но прво пијам чај, да ти кажам, и тоа пијам чај во домашни услови. Сивам бајги врсти, без чај не се оставам, ти кажам, тоа ми е навика. И тука некаде може и по некоје румче, обавезно. Пото идам во град, или тука, или релација, кај шо бевме, нели, синоќе во Амор. Тамо си пијам кафе, тоа, да ти кажам, ми фаќа сигурно еден саат отприлик. И веќе од тука ненатаму гледам што е, како е, што е приоритетно, што треба се направи, ако имам, нели, часови, па онлайн и така, и компонирање, так, вежбање обавезно и така проаѓа. Е, сега, нели, спомнавме кафето, чајот, еве, и појадокот, нели, тука и храната е неизбежен дел од, нели, од денот, така. Мене ми интересира, бидејќи сме во Кочани без ориз, нели, ништо не бива. Не бива. Е, сега, ќе одиме горе на Поникова, ќе скијаме, ќе се напиеме чајче со румче. Обавезно. Ама да ти кажам, искрено, јас би сакала и, еве, ако... Кажи. Бидејќи рано ни е за ручек уште, да, еден сутлиаш. Да ти кажам нешто, нешто. Го сакам. Го сакам, го обожавам. Но, е, имаше една дилема сега скоро, сутлиаш во Скопје на една свадба. Не знам кај бевме ни донесува, но солен. И правиме муабет, викам, луѓе, значи јас као мал знам дека под сутлиаш која ќе се спомни, значи дека е благ. Сега може би грешам, може ти нешто. Не, јас исто, јас знам сутлиаш, па од отгора ќе си ставиш. Не знам некој дали од колегите од спортивната страна сега што снимаат, така? Од камерманите некој спомна и мислам беше од моја не бе вика под сутлиаш, се подразбира дека е благо. Значи не бе, ова е солен сутлиаш. Значи ја такво нешто. Кај нас тоа го викаат пилав. Не знам дали си чул. Сум слушнала. Така ја знам, па сега нека. Е, што ти е тебе може... поумилено? Сутлиаш, нели, реков со циметче или пил, како го рече, пилав? Благо, пилав, да, тоа е солено, не. Солено. Мислам него сака. Со шеќерче, да. Сутлиаш. Така, а кажи ми со готвењето како стоиш? Можеш, мислам, знаеш да направиш еве сутлиаш? Сега ти кажам. Те прашам, знаеш зошто ако случајно нема во понуда да некаде па да направиш, да одиме да готвиш нешто. Сега ти кажам една анекдота и за тоа. Ама нема се смееса. Не, еве ветувам, нема. На мајка, на мојот сопруга звонев еднешка, не знам како што се деси, да сварам две јајца. И ја прашав, што да правам и како? Сега може знам, се смееш. И вика, Сашко, значи стави, и пет минути, вика, нека вријат. Ја не го разбрав тоа, пет минути, ја само се стопли водата, ги ставив, ги извадив за две и пол минути, живи. Па ти за гласот ти. Може некој ќе се смеи, човече, ја само знам чај да сварам. Е, па добро, па и тоа е нешто. Требаше вода и... Требаше да свариш во термос, да речеш, ева јас. И после покажа дека јајци се живе добро, вика, шо направи, вика, пет минути, вика, да вријат. Добро, за нареден пат, ќе знам. Значи, ако случајно некогаш ми речеш, дојди, ќе готвам нешто, по-добро да купам нешто повратно. По-добро, да. Или некаде од бензинска ќе си земеш некоја 7 days и тоа е, ќе поминеш. Значи, реговме, чај ти е за добро утро, чай, во кафенце уживаш, обавезно. Сакаш сутлиаш, да. Ти не скијаш, ке свириш на хармоника. Не скијам, не сум ни пробал, немам ни желба. Едино, као што реговме, знаеш, ако има некоја санка, ја ќе седнам. Ќе те подбутнам. Ти можеш да подбутнам, да. Или ќе влечеш. Ништо, спремни сме, многу е топло, дефинитивно вчера измрзнавме, денеска се прегревавме, одиме горе, готово. Готово. Осме.
кога ќе услушам нешто што од негова страна мене ме импресионира и се мислам како е да тој го свири, тој постигнал, но спонтано јас мислам дека како да јас го тоа доживам, дека јас сум го тоа навежбал, ме сваќаш, како да сме едно тело, тоа е тоа.